Клиниката Жан Митрев и денес излезе со соопштение во кое ја информира јавноста дека и покрај тоа што сметките сѐ уште им се блокирани, секојдневно работат и прават сложени кардиохируршки зафати. Освен ова, тие пред јавноста презентираа и статистички податоци за смртноста од ковид-19, за која тврдат дека во нивната клиника била најмала во државата. Во цела држава смртноста од ковид беше 51 на 100. Во клиника Жан Митрев смртноста беше двојно помала од другите болници во земјава и изнесува 25 на 100, и тоа на интензивна нега. Овој процент на смртност со 25 на 100 на интензивна нега во време на ковид пандемијата во Европа е постигнат само во Германија и во нашата клиника. Во Македонија починаа 9663 пациенти од корона. Вие, како јавно обвинителство, велите дека 1,7 на 100 од починатите биле измамени од нашата клиника. Обвинителке, што се случува со останатите 98,3 проценти кои починале и нивните семејства во другите болници? Бидејќи статистичките податоци покажуваат 75 на 100 преживување, она што треба да добиеме е извинување и благодарност, а не блокирани сметки и желба за уништување на нашата клиника. Стои во соопштението од клиниката.